Вице-премиерот Кочо Ангјушев очекува за неколку недели да се намали царината за увоз на литиум-јонски батерии за електрични возила. Се чека согласување на Министерствата за економија и финансии. Тие има спротивставени ставови околу одлуката, но Ангјушев вели станува збор само за административни процедури кои најскоро ќе бидат решени. Е потребно да се усогласат Министерствата во делот на тоа дали таа мерка важи само за извоз, односно дали важи само за производство кое што ќе биде наменето за извоз. И од финансии неизвестија дека во тек е постапка на усогласување помеѓу Министерството за финансии и Министерството за економија. Владата на седница одржана на 7 ноември ја донесе одлуката за укинување на царина за увоз на литиум-јонски батерии. Тоа ја налоти опозицијата. Обвинуваа дека се носат мерки во интерес на компаниите на вице-премиерот. Имено такви возила произведува компанијата Брако на Ангјушев, но тој тврди дека е барање од полска компанија и дека тоа е обврска што мора да биде исполнета. Станува збор за барање на полска компанија која што сака да произведува електрични автобуси во Македонија. Станува збор за компанија која што сака да произведува мопеди во Македонија и сите други производители на електрични возила да можат да увезуваат електрични батерии, тоа се литиум-јонски батерии кои што служат како што се на пример во возилата Тесла, и тие да бидат увезени со царини исти како во Европска унија, бидејќи ние по грешка во нашиот закон имаме ставено царина од 15%. И со тоа производството не може да биде конкурентно. Ангјушев уверува царинските давачки се укинуваат заради доближување до европските стандарди.